Како да дојдам до повеќе оригиналност? Да украдам контент. Ќе украдам видео. О, тер. О, о! Јао. И поздрав сите, јас сум Ники, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, правиме различно видео, како што знаете дека во месецот некој пат си зборувам или за мојот канал или за нешто друго. Сега ова тема, денешна тема ни е како да сте пооригинални. Се оригиналноста, нели, нормално немој да е оригиналност со тоа што копирате некој, самото си е копирање и оригиналност, две различни зборови. Немам нешто премногу батерија, па затоа накратко ќе ви го кажам ова. Но доколку сакате и второ дел да направам, оставете лајк, оставете сабскрајб, направаме 30 лајкови. Прво, не? Копирање, значи, како да сте оригинални. Доколку сега вие копирате, доколку, значи, земате од други мисли, значи, на пример, доколку земам јас од Џипи негова идеја, ќе снимам влог на тој и тој датум, ќе снимам влог каде одам на школа, на пример, дека одам на школа, ќе го снимам тоа, нели тоа. Е па, и, значи, што прави Џипи, тоа јас ако го правам, многу ќе е глупо. Затоа едноставно, луѓе, гледајте, да речам, еве, Джейк Пол, како што е Давид Блек, сега не можам да го наречам, немој да ме сватите погрешно, него сакам да кажам дека гледајте од Давид Блек, го копира на Джейк Пол или Логан Пол, како такви видови, тие двајца прават такви видови на влогови, но пак Давид Блек го копира на овој, како се вика, на Джейк Пол, но го прави влогот поразличен. Да, како ме сваќате, пак му е оригинален. Значи, не морате да земате од друг, можете да земете минимална идеја која што можете вие доста поинтересно да направите. Кога јас снимам трки, јас ги гледам трките од муџа, значи. Но тоа сакам да го направам на малце пооригинален начин и малце поубо да испадне. Значи, не е битно јас дали ќе му ја земам од Џипи идејата за влог. Но доколку јас го направам влогот и различен, значи тој ќе е многу поинтересен. Не е битно дали, да речам, еве, Боби Битбокс ќе му земите или Џипи ќе му земите идеја на Боби Битбокс. Не е битно тоа, но доколку го направат тие двајца исти вид влог, само со малце различно нешто во него, пак ќе е доста поинтересно и пооригинално. Значи, гледајте да сте малце пооригинални, пошто гледате, со оригиналност може многу да се успеат луѓе, како што е, што анимираат Никол Артхаус, Николас Артхаус, прави тој видеа, ретко се наоѓаат во Македонија. The Mikio, сега тој нормално нема до толку прегледи, затоа што, не знам, таков контент во Македонија мислам дека нема да успеат, но зошто не, да не се пробат. Некој баш што ќе го прави тој контент на баш интересен начин, може да успеат и верувам дека може да успеат. Не е битно дали јас ќе го земам контентов од видеово од муџа, пошто контент не е цели, но добро, еве, и контент да земам, или контент од Ваними да земам, како што го прави тој. Едноставно, треба малце на пооригинален начин да си го направите свето, за да ви биде баш поддржано, како што вие сакате. Нели, нормално, немој све исто направите како ваш омилен јутубер, како што мене ми е некој, и не можам јас скроз исто да направам, но, ете, се трудам да биде слично, но сепак на мој начин нешто да е додадено. Така, се надевам дека ви се допадна ова видео. Оставете лајк, оставете сабскрајб. Доколку сакате уште вакви нешто теми да направам, кажете ми вие. А ние се гледаме следното видео. Ра, па, па, па и ра.